На 30 септември не гласаме за партии, ниту за политички лидери. Гласаме за себе, за нашата иннина. Затоа, ајде сите млади, без разлика на партиска, верска, етничка или било каква друга припадност, да се обединиме за нашата заедничка иннина во Европска Македонија. Да ги тргнеме на страна нашите разлики и да станеме равноправни со нашите врсници ширум Европа. Ајде да избериме европско и стабилно семејство во кое сме безбедни, заштитени и во кое имаме сојузници со кои ќе одиме напред. Подаваме рака за еднаква шанса за сите, за зголемена вработеност на младите, за поголеми приходи, квалитетно образование. Почитувани млади, Македонија избира иннина, приклучете се. Членството во НАТО и Европската унија ќе овозможи нови инвестиции кои ќе ни донесат нови работни места. Заедно ќе го запреме трендот на иселување на младите. Доволно ја баравме Европа надвор од нашите граници. Европа ќе стане наш дом, а европските стандарди наше секојдневие. Тука, во Прилеп и во Македонија.